владата, вика, од ВМРО-ДПМНЕ соопштија дека претседателот на партијата Христијан Мицковски нема, заради состојбата со пожарите, нема да присуствува на трибина во Куманово која ќе се одржи во 19:30 час. Трибина на општина Куманово на тема од енергетска стабилност до силна економија са, значи, бил у Куманово. Како сега, ќе идеш или нема да идеш? Си бил или не си бил у Куманово? Види ова, каде е Мицика таму прв ред у Куманово? Демант имаат пуштено ВСМРО. Не бил на трибина, вика. Сад га видиш, сад га не видиш. Категорично ги отфрламе пишувањата на некои портали како неточни и тенденциозни, дека премиерот Мицковски наводно бил на партиска трибина додека државата се соочува со пожари. Шо демантираш, бе, човече, у прв ред си тука, шо зборуваш глупости? Шо е ова? Види доле, вонредно, претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски заради состојбите со пожари нема да присуствува на трибината во Куманово. После 3 сата Христијан Мицковски во Куманово. Демант, не бил у Куманово. Тенденциозни сме биле ние. Види што објавил кај него на Твитер. Мицковски, еве види што објавил. Во Добра вест. 22:48, 9 јули 2025. Од Куманово соопшти вест. Абе сега како бил, не бил. Нема да оди на трибина, ама отиде со задоцнување. Значи толку му е гајле за кризниот штаб. Еве додека он отишол на трибина има нов пожар, онда ја кај Смилковско езеро. Сега ми ја пуштија снимката. Како сега тоа? Кој лаже? Ова е стварно глупаво. Абе како не ти е срам? Двајца загинати има во овие пожари, бе, човече. Како не ти е срам да се замараш со ова?